Вчерашниот пожар во Штип е најновата лекција и запален аларм дека ставот кон пожарите треба да се менува. Пожари има сѐ повеќе, а пожарникарите се недоволни за да се справат со нив. Огромна заслуга за гаснењето на вчерашниот пожар има Доброволното противпожарно друштво Штип, но и граѓани кои излегоа да го гаснат пожарот. Примивме повик од ДППЕ Штип, за 10 минути ние веќе бевме во противпожарната станица, се групиравме, се организиравме и веќе бевме на терен. На терен сме со четири наши возила, четири џипа, три АТВ-иња и 12 луѓе. Доброволни противпожарни друштва веќе речиси има во сите општини и тие стануваат столбови на противпожарната одбрана. Општина Карбинци, како новитет оваа година, е новоформираното Доброволно противпожарно друштво Баргала, кое што ќе функционира на територија на општина Карбинци, иако на некој начин ова доброволно друштво е сѐ уште на почетокот, на своите почетоци со скромни ресурси, меѓутоа како веќе обучена структура на луѓе ќе може да излезе во пресрет не само во општина Карбинци, туку и во околината доколку има потреба. Сезоната на пожари само што не почнала и наивно е да се мисли дека нема да ги има. Сега најважна е превентивата и подготвеноста за справување со нив. Па да, имаме добра соработка со територијалната противпожарна единица, исто така и со општината. Имаме потпишано меморандум за соработка. Кога имаат потреба, не повикуваат, излагаме на терен, помагаме колку што е во наша можност и мислам дека со ова ќе се роди кај многу други обични луѓе што сакаат да се приклучат во доброволната единица, да помогнеме за самиот наш град. Новата состојба во целост ја менува стратегијата во борба против огнените стихии, а таа мора да смета и на граѓаните кои досега воглавно се воздржуваа од гасење на пожари, сметајќи дека тоа е работа на друг. Треба да помогнем. Ја да бев сега ќе Ама зашто не помага? Некој не помага. Оти луѓето не се добри. Не помагаат едни со други, не соработуваат, не си помагаат. Од хумана гледна точка. Здраво. Молим? А страв? А има и страв. Има страв. Ама сега многу е народот изменет, не е тоа како на нашите години. Ние помагаме и до ден денеска помагаме и на деца, и нешто ако се случи у комшии, и пожари, што и да. А овие зашто не помагаат? И па, некако сменет е народот. Народот не е заинтересиран да помогне на некој. Има си екипа за пожари. Добро, да, ама еве, ако видиш пожари. Слушај сега, никој не смее да си го ризикува животот па да упаѓа у огин. Тоа е нивниот страв, од сам себе страв има. Не е будала некој да оде таму да се прже или коса, или лице, или раце. Помага, како не помага? Ја лично го речеме, многу помага. Владата е спремна да се справи со сите предизвици кои ќе ја донесат новата летна сезона на пожари во Македонија, изјави денес премиерот Мицкоски, потенцирајќи ја успешната организираност на територијалната противпожарна единица Штип, Доброволното противпожарно друштво и градоначалникот Јорданов за синоќешниот пожар во Штип. Како влада ги превземавме сите мерки, но факт е дека сезоната е таква каква што е. Имавме прилично дождлива пролет, имаме голема висина на тревна површина. Сега доаѓаат денови кога ќе се зголемува температурата, од таа тревната површина ќе се суши и нормално ќе биде подложна на ваков тип на влијание. Еве, вчера имавме во Штип една огнена стихија која, благодарност на силната организираност на доброволците, на пожарникарите, на градоначалникот и локалната самоуправа, беше ставена под контрола во многу кратко време и беше комплетно изгасена.